Ако се земе општината Пустецка, што живеат некаде помеѓу 5 и 6 илјади македонци во рамки на Република Албанија, која функционира како една посебна или засебна енклава, во останате делови во Албанија кај што живеат македонци, на сила и понатаму политиката на Енвер Ходжи од пред 60 години. Значи, вие сметате дека и покрај смртта на Енвер Ходжи, покрај пропаѓањето на комунизмот во Албанија, во последните 60 години, измалку како ништо да не е сменато во односот на албанската држава, во однос со тие малцинства. Во некој правец сме поназад во правата од времето на Енвер Ходжи, поготово за мала преспа. Зошто? Колку што јас можам остана да сватам во Албанија, постои тој страв дека сите мултиетнички држави на Балканот имаат пропаднато. И ако на пописот се покаже дека албанците се под 50% во својата матична држава, дека тој било само еден чекор до можеби конечно пропагање на албанска држава, и дека тој е тој страв кој всушност е вгнезден во албанската политичка елита. Факт е дека Албанија е мултиетничка држава, тоа и самата албанска политика, албански граѓани го знаат. Тука е стравот и еден од главните аргументи на тие политичари што се против пописот е дека Албанија ќе стане мултиетничка држава и а со тоа ќе се распадне, нема да постои како држава. Албанците да сметаат дека сите мултиетнички држави во светот, вклучително на Балконот, се распаѓаат, дека ако Албанија биде мултиетничка држава, ќе биде дочекор на распаѓање, тоа всушност да, значи, дека еден од главните аргументи е за Австро-Унгарија и Османската империја дека еве како тие се распадна бидејќи биле мултиетнички држави. Исто може да се случи со Албанија. И дури има еден парадокс, протестираат, собираат подписи против пописот, протестираат да нема етничка графа и верска графа, а носат транспаренти за голема Албанија. Клучната дилема и клучното прашање зошто албанската држава не им дозвола на македонците во Република Албанија и на останатите малцинства да се попишуат ко малцинства и дали во целата таа политика се навиѓа стравот на албанската држава дека на евентуален регуларен попис албанците биле помалку од 50% во собствената држава. Гледате кои се тие двојни аршини. На пример, албанците во Република Македонија ги уживаат сите можни права. Па дури попишувачите на тие пописни анкетни комисии треба да бидат со албанска националност како би може албанските жени или албанските жители во Република Македонија да можат правилно да бидат попишени. Тука во Албанија не само што попишувачите не се со македонско етничко потекло, бидејќи има одредени села тука во Мала Преспа, во Голо Брдо, кај што постарите луѓе знаат само македонски јазик, туку воопшто не ви дозволуваат надвор од Мала Преспа вие да се изјаснувате како македонско малцинство. Тука има абсурдна ситуација и тоа политика на двојни аршини каде албанците тоа што го бараат во Македонија, а напротив тука од нас македонците во Албанија и на другите малцинства не ни се дозволува да имаме прво графа за на пописните формулари, но и да имаме и наши членови во попишувачи и наши членови во изборната државна комисија и во регионалните државни комисии. Оти многу е битно бидејќи во Албанија има искуство на фалсификување и на избори и на пописите. Оти како ние ќе знаеме дека ако јас се декларирам како македонец, кој ќе дека државава нема да го фалсификува мојот формулар? Највисоките функционери на албанската држава денес собираат петиции и собираат подписи на следните пописни резултати, малцинствата да не може да бидат така попишувани.